Препораките добиени од анализата и истражувањето со родителите и со младите покажува дека има потреба од континуирани обуки за родители, обуки за млади, обуки за зголемување на емоционална интелигенција, подобрување на комуникација, решавање конфликти и следење на тие обуки и каков резултат даваат обуките. Младите денеска навистина се соочени со големи предизвици. Комуникацијата со родителите е многу важна и на тој начин тие ќе ни помогнат да ги решиме нашите проблеми и затоа треба да имаме поддршка од нашите родители. Меѓуврсничкото насилство е многу зачестено, при што при разговорот со децата имаме случаи каде што тие немаат отвореност и немаат храброст за да истакнат она што ги мачи, она со кое што се соочуваат. Така да, според мене, најзначајно е да бидеме отворени за комуникација, да дискутираме меѓусебно. Најпрвин учениците би ги поттикнала да дискутираат за своите проблеми, најпрвин со најблиското семејство, доколку немаат слобода да разговараат со нив, нека продискутираат со нивните блиски пријатели, роднини. Потоа тука сме ние, нели, како стручни служби во училиштето, со кои што можеме да им допринесеме да се чувствуваат подобро, да изградиме нека убава релација, да ги упатиме каде би се обратиле, за да едноставно им помогнеме да си го решат проблемот и предизвиците со кои што се соочуваат. Добро е да се дискутира за менталното здравје на децата од основното, средното образование и така натаму. Меѓутоа, уште подобро ќе беше запознавање на јавноста со менталниот хендикеп, што подразбира лица со умерена, тешка и длабока попреченост, лицата со аутизам и така натаму, кои негативно влијаат врз развојот на децата. Меѓутоа, од друга страна, родителите ја прикриваат психофизичката неспособност на сопственото дете и обично вели: „Моето дете не е болно, не е интелектуално попречено, не е со аутизам“ и така натаму, затоа што е вклучено во образовниот процес. Сега правиме една акција да може да ги вклучиме истите во дневниот центар. Продолжен престој.